Македонскиот центар за култура и развој е организатор на превенција за време на избори, долгорочниот проект кој се занимава со превенцијата и незиниот начин на однесување и организација за време на спроведувањето на изборите. Нашата организација ги наблюдуваше двата предходни изборни циклуси. Изборите парламентарни и председателски во 2014 година и парламентарните избори во 2016 година. Денеска го публикуваме извештајот за превенцијата за време на избори која ја спроведе нашата организација во текот на овие два изборни циклуси. Ги презентираме заклучоците и нашите оценки на денот на изборите, оценките за вкупната кампања и оценките во постизборниот процес. Превенцијата како начин на размислување е исклучително важна во општеството, особено во изборниот процес. Нашата организација ги третира политичките партии како конституенти во проект во кој се занимаваме со развивање на превентивниот начин на размислување во вкупниот процес на организација и спроведување на изборите. Во изминатите два циклуси ги посетивме сите политички партии и најодговорните политичари во земјата кои се поврзани со спроведувањето на изборите, премиерот предходен, министерот за внатрешни работи. И општа беше констатацијата дека во оваа сфера има се уште простор сериозно да се работи, се со цел да имаме мирни, фер и демократски избори без било какви насилства. Ако падне една капка крв за време на спроведување на изборниот процес, тогаш вкупната смисла на избори се губи. Во оваа смисла, во текот на овој изборен процес, превенција за време на избори ќе ја продолжи својата активност преку директни контакти и комуникација со сите политички партии кои учествуваат во изборниот процес. Исто така, како и во предходните два изборни циклуси, на сите политички партии ја нудиме за подпишување декларацијата за превенција за време на избори. На минатите избори сите политички партии ја подпишаа, веруваме дека и овој пат ќе ја подпишат, каде што се декларираат сите политички партии дека ќе работат и максимално ќе ги мобилизираат своите ресурси во насока на мирно спроведување на изборите, во насока на мирно одвивање на кампањата и во насока на мирен изборен ден. Превенција за време на избори остро ги осудува двата инциденти кои се случија во изминатите неколку денови, каде што имаме и повредено лице. Нашата земја во изминатата година помина низ еден исклучително сериозен политички процес и надминување на длабоката политичка криза која го инфектираше нашето општество во изминатите две години. И во таа смисла, одговорноста и на сегашната власт, и на сегашната опозиција е исклучително голема во насока на мирен изборен ден и во насока на мирно спроведување на изборите. Се тоа што се случува во светот, тоа што се случи во Каталонија, абсолютно има директни рефлексии во цела Европа, па и на нашиот изборен процес. И верувам дека сите ќе извлечеме поука дека мирот, владењето на правата и демократијата се основните темели на кои треба да почива една современа земја како што е Република Македонија.